блок реклами за да одмориме ние од вас и вие од нас. Ќе продолжиме понатаму со останатите теми кои ги имаме да ги обработиме, условно кажано се да тоа, до 15 часот. Всушност, денеска имавме една акција која требаше да најавиме, но бидејќи нема да најавуваме акции, од проста причина, нели, акциите се плаќаат. А па гостувањата на одредена тема не се плаќаат. Така, Атанас? Така. Роман во кој се раскажува една обезхрабрувачка вистинска љубов. Љубов од срце, а не од мисли. Една од оние кои никогаш не се забораваат. Таков е романот Парада на марионетките од Евгений Хоп. И кога прв пат јас го слушнав ова име, јас реков ова некоја светско име, доаѓа во Македонија, јас морам да бидам во емисија. А останатата ќе ви го обратлажам малку подесно. Добри ден за тебе. Здраво, здраво. Расположен? Секако. Како што можам да погледнам, онака ентузијастички, да. Зошто Евгений Хоуп? Евгений Хоуп е... Евгений се надева! Се надева, или вака. Си велам дека имам два идентитета. Значи, едниот наблюдува, другиот раскажува. Значи, ова е Милош Димковски. Значи, како сум заведен во сите документи, и она... Делот од мене што ги спознава работите, Евгений Хоуп е раскажувач од на приказните. И тоа никогаш нема се промене за секој шкост? Па, мислам дека нема. Може само да... Кога дојде тој момент, еве, Милош да стане Евгений? 2011 година. Зошто? Па... Зошто не можеш од една перспектива се? Почнав со Милош Димковски и сватив дека тој процес на тие фантастични светови со кои... Го почнав торештото, беше еден ден старт од мене. Милош е балканско име, јас сакам да станам светски автор, значи ја морам да се прекрстам. Добро, нека може и така да биде. Така ли те прецепираат најчесто? Па, кога излезе прво книгата, сите мислеа дека е некој странски автор. Ја мислам дека странски да ги мислам. Да, мислам со текот на времето, луѓето ме научија како Евгений Хоуп, и сега да сакам да... Промениш? Променам, мислам дека... Ке биде неуспешна, конфузија ке настане кај сите. Добра, кажавме, романот се вика Парада на марионетките. Ти, кажавме, се издаваш по седоним Евгений Хоуп, дипломиран книжевник. Е са редко дипломиран книжевник да пишува книги. Најчесто малте рисуваат огради, те прават куќи и така нешто. Па добро, мислам, тоа е нашата скрина страст. Страшно што кој издаваш книги, раскажуваш приказни, а сосем работам нешто друго за да можам да се издржам. Што? Фамилиарен бизнис за производство на текстил. Изрекламирај повеќе. Добро, не. Ајде да се вратиме на Парада на марионетките. 30.000 километри автостоп. Па дали си ти нормален? Мислам дека да. Ако мигранте сметале полици, не? Мигрант? Па, да, мислам, Парада на марионетките е нешто оставено. За себе, а сега ова, мислам, за 3 месеци, некаде на почеток на јуни, ќе излезе. Јас сакам и за едно да зборувам. Е, тоа е разликата помеѓу водител и автор. Јас зборувам за едно, тој сака да зборува за друго. И тој се контролира постојано со мене за да зборува за тоа што се... На 30.000 километри, мислам. Шалот, искуството ти е патување, автостоп патување, значи за неколку месеци ќе биде преточено во книга. Нов роман. А, ти како и други не, прв дел се продаде успешно, топ, ајде и втор, да. Си побрзани воопшто, затоа што Парада на марионетките беше објавена пред да го сватам тој номадизам во себе. А новата книга веќе со 4-5 години се во подготовка и мислам дека овие... За 3 месеци. За 3 месеци ќе те очекуваме за новата книга. Ајде да се вратиме ние на Парада на марионетките. Всушност, ти своите дела требаше или треба, или ги подпишуваше Атанас Бе? Ги подпишуваше. На 25.1.2017 на булевар на книгите. Тука негде ќе се надобрзам дали воопшто некој го сака твојот подпис. Па мислам дека да. Веројатно. Да не ја кинат првата страна. Знаеш како дојде тоа? Па тоа имам чит... добар ракопис. Мислам дека повеќе тоа ќе ги... Утешија толку нешто друго. Така. Парада на маринетките успешно се продаде на во Македонија. Да, зашто да. Станува збор да е вака од почеток? Е, па вака, мислам, до сега доживеа 3 изданија. И... Тоа значи дека успешна приказ. Па да, за македонски критериуми тоа е успешно. Во Македонија, велиме, не се чита. Ке го подржиш тоа или ке го оспориш? Не, тоа е, мислам, застарено. Мислење по-добро да се каже што се чита, но нема да... Што се чита? Што се чита, да. Нема, не би навлегувал се во тие... Зошто? Секогаш сакаш да се оградуваш, па, кажи! Во 30.000 километри, автостоп, нели прашуваше по пат, друже, што читаш? Па дали тоа е западна публика? Ние збориме за македонска. Добро да
може и таму да се продължи. Па добро, сори, без сценарий... Ја успееш. Да, па се надевам и аз. Што правиш најчесто му обед кога ќе се качеш во нечија кола? Зашто патувам, што работам во животот. И во главно сите исти прашања ми се вртка со... Имаш ли нешто посебно? Па, например, ми купуваат кафе, Red Bull. Или, например, некој ќе ме завлече во сосем спротивен правец и ќе почне да ми се дере, зашто тоа е моја вина, зашто му неам кажано да ме остави на некој сосем нормално место. Сам беше? Па да, веќе во сите 3 години сам. Сериозно? Не зе зашто? Да, сериозно. Да. Сериозно. Се најсериозен. Сигурно? 100%. Провери го социјалните мрежи. Добро, че ќе напираат, ќе те убијат, ни книга, ќе излезе се... Мислам дека, тоа е исто, кога одиш на улица, имаш исто толку шанси да ти се деси нешто лошо. Ако треба нешто ти се деси лошо, ќе ти се деси. Не бира време и простор. Јас мислам дека треба да се откажам од интервју. Чекај се. И стварно беа 30.000. Пред се. Велиш, дали некад настанал проблем во тие 30.000 километри, освен тоа што те влечкале по други патишта? Па, имам претрачувано преко низ германски автопати, каде што автомобилите немаат брзина на ограничување и можев да направам сообраќај на несреќа. Дури и тоа? Па, да, иди... Ова се појави 21 специјале, само да објаснам за публиката, затоа што ова е специјална приказна која раскажуваме, ние токму тука. Но разбирате, Али Ахмети не знам што бара тука. Добро, нема врска. При тоа, зошто ново парче? Дали заслужува Македонија ново парче од тебе да добие? Ново писателско дело? Мислам дека да, пред се. Значи, имам поминувано толку разновидни искуства, што сите патувања што до сега ми носеа нови лекции за спознавање. И книгата на која работам во моментот не е автобиографска мемоарија патување, туку комбинација. Иако ми се спомна мемоари, прво што ме подсетува мемоарите на една гейша, толку. Па не е тоа, мислам, искомбинирано искуството, испознанието. А приказната е потрага по еден остров каде што лик од Куманово, кој се вика Михаил, смета дека таму ќе се најде својата припадност и вдоменост. А дали ќе ја најде? Епа ќе прочитате. Епа ќе прочитате, се сакаш да кажеш, кажи ајде. Да не те мислиме, 3 месеци има многу временски период долг. Ќе се предомислам да сменам крајот. Добро. Меѓувремено, кажи ми дали си автор, Facebook автор, ме интересира. И сега ти протумачи кога тоа како што не. Повеќе. Дали твоите книги дозволуваш да бидат Facebook творешто? Не. Мислам дека повеќе ги споделувам авантурите преку социјалните мрежи и повеќе сум авантуристички патник отколку луѓето што ме доживуваат како Facebook писатели. Воопшто не сакам да се класифицирам на тој начин, бидејќи ако те научи публиката дека си Facebook писател, тие нема да одат и да ти ја купат книгата. Затоа што мислат дека тоа им го даваш на социјалните мрежи. И затоа што мислам книгата, вистинската книжевност се чита и опиплива. Така. Се наоѓа на страници, да не е некои виртуелни светови. Дали тие 30.000 километри ќе бидат можеби 120? Да, мислам Европа ми... Каде ќе одиш? Чекај, колку пари се потребни стварно вака да шеташ? Ти имаш пари нешто многу? Па затоа да немаш да преш по живота, досадно ти е што? За 3 години не е досадно, него вака, уживам во патувањето, на живота за тие 30.000 километри или 3 години колку што имам патувано за да ги добивам тие. Немам потрошено ниту 1 евро за сместување. Ниту е. Превод? Тоа значи дека Couchsurfing, да се одиш да спиеш кај непознати луѓе, значи као интернет платформа, им се најавуваше и јас сум во Берлин, дали може да преспијам кај тебе и се, да, дојди слободно. Ама ги знаеш предходно, така? Не, само преку профил. Workaway, тоа е веб страница за волонтирање, имаш ни секаде не светот. Сега паркови, плажи, јас мислам дека полу човек од мене во држава не постои. Мислам дека е дефинитивно лудница да ме однесат, ќе ја затворат. Знаеш што? Си ги надминал сите. Веројатно, може би така. Од позитивна смисла. Да, знам еднаш, трнав веќе 3 години поред си одам автостоп на сајамна книга во Белград и пеш ја поминувам границата и по грешка, мислам, носев картон, Белградски сајам книга и полицајецот ми вели, еј, ке те направат луд. И аз викам, нема да ми биде пропат.
Навикнат сум веќе. Добро, Евгений или пак Милош, како сакаш, ме интересира дали воопшто овие следниве километри кои ги поминуваш се мислело да направиш некоја група од луѓе кои сакаат исто да патуваат, па да ги земе со себе или секогаш побоко се сам? И минатата година тргнав, решивме да одиме сега роуд трип со комбе, значи со еден француз и еден другар од Кумарово, значи ние тргнавме, патувавме неколку недели во Берлин, берлинска германската полиција не стопре, ни го заплени комбето, ни удри казна 700 евра и затоа решив, вика мајки. Добро, има твоите фамилијарен бизнес, ќе исплатиш казна. Да, мислам, сега преферирам сам да одам, затоа што сакам во Мароко или Израел. Тоа пред... Во Мароко не го слушнам дека како ВМРО, да ви кажам. Само бидејќи мене така ми се чуат близко. Мароко, да. Ама тоа ќе биде веројатно после издавање на книгата. Така. Јас те посакувам успеси и те очекувам со книгата да дојдеш токму тука, кој искочи за 3 месеци, јас за 2 месеци ги очекувам гостите, верувам дека моите очекувања ќе се исполнат. Првата книга реално да бидам не ја прочитав. Ето, може би немање можности така надаму, но секако тоа ќе го направам во идниот период за да можам втората да видам дали се соодветствува со првата. Благодарам за твоето гостување. Фала, фала.